Ова е до сега најголемо и најмасовно светско првенство во бокс, со 114 земји и околу 700 боксери. До сега ги сруши сите светски рекорди од кога постојат светските првенства. Така да во мојата, во супертешка категорија, како никогаш порано, се појавија 44 боксери. Тоа дополнително ни го отежна, нели, успехот, затоа што треба да поминеме повеќе борби на елиминација за да стигнеме до завршницата. Меѓутоа, веќе половина од работата и завршивме. Во првото коло се сретна со бразилецот Гиделсон, го победив на поени 8-3, и во второто коло боксував со репрезентативецот на Нов Зеланд, кој исто така го победив на поени 16-1. Значи, двете борби беа успешни и без многу напор успешно ги поминав елиминациите. Сега се сретнувам со англискиот боксер Дейвид Прайс, кој е незгоден противник, меѓутоа со тренерот веќе спремаме стратегија да би успешно го поминале и овој круг на елиминации и веќе во наредното коло, во завршницата на светското првенство, веќе ќе наидеме, нели, на многу, многу подобри боксери, но за тоа потоа, прво да го поминеме ова коло и ќе видиме понатака што ќе правиме. Поздрав до гледачите и до љубителите на спортот и боксот во Македонија и на македонците во целиот свет. Да кажам само дека овде имаме бројна публика на наши иселеници што живеат тука во Чикаго и во околината на Чикаго и верно навиваат на секој наш настап на светското првенство.